Градинката Орце Николов во Карпош 3 досега беше покриена со салунитни табли. Одлучивме тие салунитни табли да ги тргнеме, не само да се тргнат од домовите граѓаните кај што живеат, туку и таму каде што имаме училишта или градинки да се тргнат исто така салунитни табли. Оваа инвестиција ќе не чини 6 милиона и 600, во исто време ја подобруваме изолацијата, значи над плафоните е ставено 15 сантима камена волна, ставена е паропропусна брана и во исто време најгоре, значи, не е само лим ставен, туку е ставен панел кој што е 5 сантима дебел, значи летно време треба да биде многу поладно, зимно време треба да биде многу потопло. Целава инвестиција не чини 6 милиона и 600, но искрен да бидам, загрижен сум затоа што страничните делови се отворени, доколку има невреме, јас претпоставувам дека ако има врнежи со ветар, дека во тој случај изолацијата би се намокрила и во тој случај ќе дојде да имаме проблеми со плафонскиот дел од објектот. И ако инсистиравме да прво се отвори еден дел и да се затвори, па потоа да се работи втори и трет дел, мислам дека ако денови имаме невреме и ако оди со ветер, со дожд, дека ќе ни се јават дополнителни проблеми.